Започнувајќи од септември, секој граѓанин кој ќе сака да присуствува на концерти или слични масовни настани, веројатно задолжително ќе мора да приложи сертификат за вакцинација против COVID-19. Здравствените власти размислуваат за воведување на рестрикции за невакцинираните граѓани, со што истите би се стимулирале да се имунизираат. Ние не можеме да воведеме и нигде во светот, ова вакцинација не е задолжителна. Дозволете да констатирам, за жал. И затоа мораме да размислуваме и за некои други алтернативни решенија. Например, да се присуствува на настани со масовно присуство. Дали на затворено, дали на отворено. Дали во кина, дали во културни настани. Различни објекти. Само со таков сертификат. Граѓаните што ги пресретнавме се со поделени мислења. Дел не сакаат услобувања. Некои пак велат дека од вакви мерки нема потреба. А има и такви што ги оправдуваат поради тоа што се работи за општото здравје. Вакцинирани сме, со маски се оди, нема потреба за тука, за концерти, сертификат да вадиш. Тоа е лична работа на секој поединечно. Значи се согласувате да се забранува влез на невакцинирани? Да, да. Дали мислите дека е оправдано такво нешто не да се... Не е оправдано, како може да ме ослабуваат ако не сака нах. Јас сум еве против вакцините, така сметам и не сакам да време. Но не е оправдано тоа, за мене не е. Зошто? Не е оправдано, затоа што... Како се шета вака, нормално и таму исто, што има сертификат да има. Во меѓувреме, иако Делта сојот зима се поголем замав во Титово, надлежните за сега не размислуваат за никаков локдаун на региони каде епидемиолошката крива одскокнува.